дека Тито имал план да ги отруе, да ги озрачи македонците со некоја токсична гума што ја ставал во влечките од Чикуманово. А тие влечки, тие папучи сите ги имаме скоро дома. И затоа исто така најдов некој универзален елемент на кој нели скоро секој би бил изложен и ќе потикне нели таков страв. Во принцип го направив тоа затоа што сакав да ја проверам таа теорија колку лесно се шират лажните вести. Че јас да створам некој вид моја лажна вест, ама кога веќе почнав да го пишувам текстот, сакав исто така да видам и колку луѓе или колку луѓето се лековерни. Па така не ја направив лажната вест да биде ептено уверлива, туку ја направив и малку сатирична, значи да има елементи во неа и кои ќе бидат кои ќе можат да му дадат на читателот, значи сигнал дека не станува баш за нешто сериозно и вистинито. И сега можеби затоа што сум книжевник по професија, малку имам така професионална деформација и баш онака како кажам, академски седнав и размислав за работите и вклучив неколку значи елементи. Значи првиот елемент беше таа сторија да има повеќе клучни зборови кои обично ги имаше во овие лажни вести. Значи тука имаме некоја традиционална доверба во руската наука, руските научници, значи тоа го вклучив, па Тито го има како фигура на авторитет. Има некои конфликти со него и со Сталин. Второ беше да тригира или да потикне некој од оние, знаете, длабоки страви, например, распад на Македонија или фантазија дека Македонија ќе завладее со светот и страв нели од болести. Мислам дека имаше на бугарски, на српски. Не знам за други јазици дали имало, може да имало, стварно не знам. Ама како што знам, јас си напишам нешто на Facebook, значи 2-3 дена после тоа ништо и не допираше до мене и добив порека од некој пријател, Душан те спомнуваат на Кајгана. Одам на Кајгана, мојот текст ставен на, не знам, на Мотика, на некои нови овие наши македонски портали, тоа го имаше на 7-8 портали. И тоа што беше интересно е што мнозинството луѓе не успеа да сватат дека всушност сатира. Значи имаше и луѓе кои се на пример склони кон наука, не се склони кон теорија на заговор и тие беа како ова е глупост, дихидроген моноксид е вода, знаеш ми објаснуваа, мислеа дека вистински го како автор сум го верувам тоа. А втората група беше луѓе што веруваа во приказната дека има некоја вистина. И значи оние што стварно ме прочитаа дека се зафркавам, ствари испадна дека се во малцинство на некој начин. Освен што добив многу покани за пријателство, значи имаше луѓе што нели ми вика браво царе, ала ти дера многу смешно, ги зафркна сите. Имаше и луѓе што ме додадоа со загрижени прашања дали има вистина во тоа. Дури памтам конкретно пластично имаше некој дечко што вика те молам кажи ми дали е вистина или не, баба ми од Австралија го читала ова, се мисли дали да ги фрли влечките од Чикуманово што цел живот ги носи. Викам дечко, викам не е вистина да се зафркава. Аха, вика, а од кај да знаеме, вика, дека не кажаш вистина, вика, сега, вика, може си стварно ти агент на ЦИА, вака така, но имам 2-3 така размени со луѓе, кај што им кажувам дека се зафркавам, дека е глупост и они не ми веруваат дека се зафркавам. Значи толку беше силно тој страв веројатно и убеденост дека има некој таков нели план кај што Тито пробувал со Сталин се бореле околу тоа. И нели една апсурдна работа што еден од најсилните сатирични сигнали во тој текст беше дека Хитлер, дека Тито е иста личност со Киро Глигоров и иста личност со Сорос. Пример, лани навршив еден статус дека војската ќе ги вакцинира луѓето со стрелки, знаеш оние што се стрелка за ловење на тигари, на лавови, дарт. Да, и дека тие што не ќе да се вакцинират, армијата ќе се улици ќе почне да ги пука со стрелки во вратот за да ги вакцинира. И помина еден ден и утре ден гледам Вистиномер посветил цела статија дека тоа не е вистина и дека објаснуваат како и зошто е нели неможно, дека е против правата, против ова, против она. Меѓутоа отпосле дознам дека се расширило на Твитер со скриншоти со сето тоа и се расширила паника и нели
гнев по мене дека јас апелирам за нешто такво. Значи, ако ја можев како поединец, со еден текст што сум го напишал за пола саат, 40 минути, не знам колку било, да направам толкаво, например, влијание да има една идеја кај многу луѓе. Значи, мене ми пишаа можеби 10 загрижени, ама 100 биле загрижени, па не ми пишале, така. Тогаш може да замислиме што може да се случи ако некој има тим од 10, 20, 100 луѓе, нели дали е лесно да се шират лажни вести, излего дека е тем лесно да се шират и тука ќе се повика на нешто го викаат на интернет Брандолини зло, нели законот на Брандолини. Количината на напор за да се разобличи една глупост или невистина е 100 пати поголема од количината напор за да се каже или да се тресне таа вест. Така.